Zdravo, ja sam Lila Stefanovska, maturantka v Uskupskata gimnazija Josip Broz Tito. Ono što mene i mojata generacija napravi posebno je to što smo maturanti za vreme na svjetskata pandemija na COVID-19 i što posljednite nekoliko mjeseci od našeto srednje obrazovanje go pominavme na platformite za dalečinsko učenje. Далечинското учење е нешто што не затекна сите нас неподготвени и учениците и професорите, но сметам дека со взаемна комуникација и меѓусебна соработка успешно се понесовме со предизвикот. А ако нешто можеме да научиме од оваа ситуација, тоа дека во иднина технологијата не смее да се занемари и дека треба повеќе внимание да и се посвети како алтернативна алатка за учење. Тоа треба да се одвива преку зголемен број на обуки и семинари и за професорите и за учениците на оваа тема. Јасно е дека нема да имаме вообичаената матурска прослава која што имаат матурантите секоја година и признавам дека малку ми е криво поради тоа, меѓутоа земајќи предвид се што се случува во моментов и не го сваќам толку трагично. Повеќе ме погодува тоа што не знаев дека 10 март ќе ни биде последен ден во кога ќе бидеме присутни во гимназијата како нејзини ученици. Тогаш ние бевме втора смена и веќе што се знаеше дека ќе има прекин на наставата и сите некако ја очекувавме таа официјална одлука и го очекувавме мини распустот од две недели. Сметам дека доколку знаевме дека тоа ни е последен ден во средно, дека ќе се однесувавме поинако и поинакво ќе беше чувството. Сепак сега ни следи период кога сериозно треба да размислиме каде ќе го продолжиме нашето образование, затоа што високото образование е она што понатаму ќе ни ја одреди нели професијата со која што ќе се занимаваме. Ова е веројатно најголемата одлука што директно е за сега нашата иднина што до сега сме ја донеле и поради тоа нормално да чувствуваме доза на несигурност во тоа што ќе го одлучиме, но сметам дека ние сме способни да донесеме вистински одлуки. Што се однесува до мене, јас веќе одлучив каде ќе го продолжам моето образование, но ме загрижуваат некои најави за вториот бран на коронавирусот, што се поклопува со почетокот на академската година, зашто се предвидува за наесен. Единствено ми останува да се надевам дека доколку не го завршивме средното образование, онака како што посакувавме и очекувавме, дека барем ќе го започнеме високото образование нормално, а не преку Skype или Zoom или некоја друга платформа. Сакам да им посакам среќа и многу успеси на целата моја генерација матуранти 2020 и знам дека ни е тешко, но ако е за некоја утеха, барем сите ќе напомнат како генерација која што завршила во време на светска пандемија.